Самодисциплината, скриената моќ за добивање почит. Самодисциплината не е поврзана со строги правила или казни. Се работи за совладување на себе, при што вашата енергија наметнува почит. Ајде да го прашаме таротот. Како можете да ја зајакнете својата самодисциплина? Првата карта, силата. Внатрешна храброст, трпение, смирување на дивите импулси. Втората карта, Јерофантот. Структура, ритуал, учење од традицијата и мудроста. Последната карта, Царот. Лидерство, контрола, чекорење на сопствениот пат со самодоверба. Таротот вели: дисциплината гради слобода. Без неа, хаосот презема контрола. Која мала навика за дисциплина ќе ја практикувате денес? Коментирајте подолу и следете ме за повеќе упатства од таротот.